Трезор, Министерство за финансии ќе работел до 15.12. Ова се случува прв пат, секогаш работеле до 26, 27.12. Зошто толку рано оваа година? Дали причината е празна каса, се нема пари за плаќање на обврски? Не само што, вели, ги затвараат на 15, туку им ги повлекуваат и средствата од сметка на институции. Страшно е ова што се случува. Значи, ова се луѓе кои што ги разбираат овие работи. Вели, повлекувањето на неискористени средства обично се случуваше на 31.12 од буџетски институции, но сега на неколку се повлечени минатата недела и во понеделникот. Ова е друг наш гледач кој што вели: во образование нема К15, тешко плата понеделник, се затвара Трезор. Значи, практично, голем дел од јавната администрација може да се случи да остане без плата за Нова година и божиќни празници. Како изгледал Трезорот денеска? Хаос. А во текот на вчерашниот ден имало и физичка пресметка, која што за среќа ја спречило да не ескалира обезбедувањето. Значи, луѓе кои што чекаат исплати од државата, значи хаос, општ хаос. Вака, дечки, во суштина изгледа држава во распад. Вака изгледа кога неспособни луѓе водат една држава. Вака изгледа кога луѓе кои што немаат, не ги имаат практично потребните познавања од буџетирање, од финансии, не разбираат економија во суштина, ќе седнат на позиции и ќе ја водат државата. Јас прееска на Facebook објавив еден статус кој што долго време го истражував. Вели, во Јапонија, кога на некоја фирма и тргне лошо во работата, најпрво се намалува платата на директорот. А ако има отпуштање, први кои што се отпуштаат се раководството на фирмата. Вработените не ги отпуштаат затоа што има изрека, јапонска изрека, која што оние живеат практично: нема лоши војници, има само лоши генерали.